Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек на ТВ Сонц. Јас сум Јанко Илковски, водител и уредник на оваа емисија веќе пар децени. Да се помери место, кокошки да те апат, желки да те лижат. Се надевам дека ве наоѓам во добро расположение, во овој прекрасен амбиент на чистиот воздух кој не окружува. Дишете со полни гради. Ќе правиме малце експеримент имено на социјалните мрежи кај моите профили, нафрлив за што тема би сакале да се говори. Знаете, мислам дека имам некое чувство дека народов е заморен од демократија, заморен е од слобода. Не сака повеќе, мислам дека не сака повеќе да му се дава простор за слободен говор. А во смисла он сам да си одбере тема или... Не, народот сака да биде насочен. За овие пар децении научив дека така и почне емисијата. Ја бев и меѓу првите што го направи тоа. Нели, отвараш телефони и луѓе едноставно сакаат во јавност тоа да го кажат. Сега се повеќе чувствам, нели, и така имаше и многу со SMS пораки. Плаќа огромни пари за луѓето, телевизиите кркаа пари, неа, за да објават порак. Едноставно се смени времето. Порано пораките беа скапи, денес се бесплатни, но луѓето не сакаат да испратат. Затоа и немам сервис за SMS. Не затоа што е тоа скапо, бесплатно можам да го ставам, но луѓето не ќе да пратат. Го имате мојот мобилен телефон, личниот мој мобилен телефон 075-9933-0753-39955. Да испратите порака и тука. Многу малце, многу ретко. На Твитер, на Фейсбук, едноставно, се помалце и помалце. Не само кај мене, воопшто. Зошто? Затоа што на народ му е збоктисано. Едноставно мислам дека или се заситија, или престанаа да веруваат дека слободата на говор може да предизвика позитивна промена во нивните животи, во обштеството, било каде. Ако ве фаќа малодушност, можам да разберам. Но во право не сте. Затоа што Хајд Парк, слобода на говор и... како да ви кажам, ни од Бога дадено. Не ова право кое сме се го стекнале или сме се избориле за него. Не, нам ни е дадено. Во меѓувреме тоа право ни го одзема. Но нема полошо кога сами ќе си го одземеме тоа право. Ја ќе инсистирам, ако треба и со еден или со двајца гледачи ќе работам, но и ќе инсистирам додека сум жив, народот да му овозможувам, па макар и за еден било на вечер, што се вика, да си го кажувам мислењето. Втора работа, зошто ми е? Има едно 10, 20, 30 души кои се вртат по сите овие телевизии, како аналитичари, политичари и така натаму и така натаму, и тука е негде. Веќе знаеш што ќе кажат, како ќе кажат, ароганција бираат, например, дали си им подобен или не си им подобен. Дали им плаќаш или не им плаќаш да дојдат тука? Дали е испратен од партија или не е испратен? Точно е факт е дека ја не сум отворен за сите, па и немам нерви сите да ги слушам. Но факт е дека имам покането многу луѓе, па и од одредени структури и партии, кои едноставно одбиваат да дојдат. А па има луѓе кои се охрабриле, за кои не сум очекувал, а дошли. Еве, например, Бранко Керовски, со кого и лично си имам препокувано годиниве, лично, не на лична основа, туку поставови. Пар пати, без никаков проблем, доаѓа во емисијава. И тоа е негово право и му честитам и на храброста. Затоа што ние живееме во милје. Например, ВМРО-овците идат на Алфа телевизија или кај само Вистина, малце нешто чат, пат сител, каде ше ми контрола. СДСМ-овците исклучиво на своји телевизии. Тоа е Телма, тоа е ТВ1 и тоа е 24 Вести. Секако,
Канал 5 и Сител се исто така под нивна контрола, но сакаат да ги анулираат. Они се и анулирани, рейтинзите им се катастрофални. Вестите кои некогаш беа можеби најгледани на Сител телевизија денеска се под дно. На страна, тоа е едно јашо ќе кажам, друго е рейтинзите што зборат, но фактот на влијанието останува поразително како факт. Едно од најгледаните и најкоментираните емисии е емисијата на Сергеј Варошлија со балончињата што ги пука за мода. Нема човек кој не ја гледал, кој не ја коментирал и кога ќе му спомнеш, оу, не го гледам. Истото и за мене се важи. Ја му честитам на Сергеј Варошлија затоа што со Керефеки успеа да привлече внимание. Истото и јас го правам. На поинаков начин, со поинакви ставови и со поинаков пристап на целото. Не морам да се сложувам, но медиумски он си ја постигна целта. Буки 13, ваков, таков, го мразите, сите го зборите, ама со едно око го дзиркате што правите. За медиум не е важно што ме мислиш, туку дали ме гледаш. Така што најчесто и секогаш било така, оние кои те хейтат, оние кои не те сакаат, оние кои едва и чекаат нешто да направиш глупост за да си ја докажат својата праведност преку тебе, едва и чекаат нешто да се деси па да те коментираат. Така што тоа е поразителната ситуација. СДСМ и натаму со инерцијата која почна некаде во последното, да речеме, спонтано гостување од членови на СДСМ во мојата емисија беше Радмила Шекеринска 2008 година, после кое гостување Бранко Црвенковски и Наташа Савова правеа скандал. За жал го дознав тоа од прва рака, лично од нив, со урлање, со викање, ама ја дури се вознемирив, приватно и разговарав, така што сватив жената уво не ја боли, ни воопшто толку е независна и уопште нема што кому да се објаснува. Но тогаш се донесе стрикна забрана и не ми беше јасно зошто, но беше тоа дел од стратегијата. Имено, у оној момент кога мене ми овозможија само една партија да доаѓа кај мене, мене ме детерминира исклучиво како ВМРовец, како заштитник на режимот и така натаму. Јас сето тоа не го знаев, подоцан сето тоа се осознава. Зошто? Затоа што тогаш бев легитимна цел стана во шарената револуција, преку која они си ги оправдуваа, например, овие шароиниве куртони и кондоми што фрлаа што и така натаму, за да си го оправдаат хонорарот кој го добива, они требаше својот слободарски повик преку некого конкретно, нели? Ке кажеш еднаш два пати Груевски здосадува, ама медиумска личност, најпопуларната емисија, да не бев толку популарен, немаше да ме есапат. Арно, ама популярноста е тоа. И сега емисијата си влезе у шема, ВМРовците доаѓа, СДСМовците не доаѓат. И ти нормално стануваш ВМРовец, само затоа што они дошле кај тебе. Еве, например, кога Заев, например, Боки ме нарече куропушач на власта. Зошто? Оти овие од власта доаѓаат кај мене. А сега кога овие од власта доаѓаат кај него, тоа е слобода и демократија. Мораат да се занимаваат со демагогија затоа што сега они се наоѓаат во истата ситуација. За жал, ја го немам менталниот склоп на таа расипаност на лично. Видете, левицата така се однесува. Тоа се тие левичарски движења на лична напад конкретно на личности, негово омаловажување во секоја сфера. Половина од вас што ја гледате емисијата, ви имате стекнато мислење од други за мене. Дека јас сум гнаса, одвратен и така натаму, и убедени сте дека е тоа ваше мислење. Не се, нека ви стои. Она што е важно, дека луѓе си остваруваат на ваков начин кариера, ама они сами не би можеле без тоа вие да им го возможите. Често пати ме критикувате, оу, Јанко, па ти нешто не си револуционерен, па не си ова, па не си она. Видете, луѓе, ја бев под прогон 2 години, каде што ми беа блокирани било какви средства, значи не земав ни плата,
ни хонорари, ни никакви средства. Јас секогаш сум работел за плата, хонорари. Имам авторски договори со сите телевизии, тоа не е тајна и тоа УЈП го имал во увид. И даноци се платени, иако сите, нели, вика Јанко, ке идеш у затвор, лопов, крадец и така натаму. Но тоа е таа инерција. И сега се повторува, повторно јас сум на мета, повторно е блокада од СДСМ, иако имав некои позитивни работи, па и премиерот Заев со симпатија изрази од еднаш и се јави кај мене во емисија. После емисијата се договаравме за средно, самиот ми кажа, вика, мој ве дигна револуција што сум се јавил кај тебе. Вика, на глава ми се качија, тешко мене, вика, ако ја дојдам кај тебе емисија. Инаку човекот доволно е храбар и луд да дојде кај мене. Арно, ама има проблем. Секако ја работам на тој проблем, да им го надминам нивните фобии, затоа што мислам дека секогаш кога они имаат проблем, им треба некоја медиумска личност на која ќе го фокусираат нападот, како овие Павле Богоевски, шареневе револуционери што сега се одушевуваат од пешче и така натаму, и така натаму, и да го фокусираат ова, и така вие да чувствувате, еве, борба против криминалот, борба за слобода, и веќе не се збори за проблемите. А на власт се 2 години, имаат тешки проблеми и повторно твитерџиите, на пример, повторно Јанко неутрален, да за ВМРО, ама сега е за овие, ама ти си ваков, ама ти си таков. Викам, дечки, уште со мене се занимавате. Ја, да, бев на времето на режимска телевизија, ама мојата емисија е потполно иста концептуално каква што беше и тогаш, пред 5 години, пред 10 години, пред 15, пред 18 години. А ја не сум истиот човек, затоа што с краја да ја не ни можам. Значи, Дарвин и еволуцијата велат. Се она што не се прилагодило на новото време, исчезнува, одумира. А вие, драги мои, се прашувате зошто не ви иде. Дали ви е јасно дека кога едно те исто повторувате и очекувате, значи, и ништо не менувате во својот став, а ништо не се менува надвор, а убедени сте во својата праведност, дали не успева да допре до вас дека треба можеби нешто да се смени? Ама тоа е предаство. Океј, не знам, како сакате, анализирајте се. Ниту сум ви мајка, ниту сум ви татко, далеко од тоа, класен раководител. Само велам дека ненормален човек повторува едно те исто и очекува различен резултат. Значи, еднаш си кажал, два пати си кажал, исти резултат. Или нема резултат. Што треба да направиш? Да продолжиш истото, да го трубиш? Или да видиш, да изнајдеш нов начин на борба? Комитите, партизаните, борците, интелектуалците, уметниците, обичниот народ, обстанале и ја направиле оваа земја, оваа општество, оваа цивилизација, оваа култура, оваа црква, овој народ, затоа што во даден момент не останувале крути, туку се прилагодувале на дадената ситуација и работеле најдобро во можноста која им е дадена во тој момент како простор спрема собствените способности. Многу едноставно ќе ви го дефинирам тоа. 1941 година, Прилеп, поздрав прилепчани, едни од ретките кои собраа храброст да направат нешто. Прво беше, нели, нападот на аеродромот во Скопје, потоа Прилеп, првата пушка, и тоа се рачуна во станието во Македонија, па Куманово и така натаму. Тие луѓе денеска ги сметаме за доблесни и храбри. Но сведоштвата нивни кажуваат, велат, знаете што, ние требаше да провалиме во магазин, да се качуваме, да крадеме пушки, да крадеме. Значи, не е важно дали е праведно или не. Ти си требал да направиш криминал за да ти успее тоа, бидејќи немало поинаков начин. Дали ме разбирате? Требал да утепа некого, требал да скрши врата, требал да ограби и сето тоа да го направи добро, бидејќи немало да успее. Тие луѓе
си заслужиле чест и почит во македонската историја. Но, тоа не биле уметници, тоа не биле академици, тоа не биле интелектуалци, тоа не биле партиски дејци. Тоа биле луѓе кои биле способни такво нешто да направат. Па сега ќе се прашаш, чекај, зар крадец? Да, и крадец. Ако имал срце јуначко да не го фати тахикардија, да биде смирен, да ограби, а сакал да направи нешто затоа што му пукнало, и он има право. Не е борбата само за праведни, паметни интелектуалци и така натаму, како што вие викате. Знаете, во фудбалот, еве сега друго да ви кажам, велите, културен, паметен и чесен човек. Не, он само треба да глуми таков заради медиумите. Ти да работиш со 22 спортисти, кои се дојдени, кои некој гзот ке го даде за 200 евра месечно, 300 евра месечно, а другиот ке се препродаде како чорапа за поголеми пари. Во фудбалот, каде што влегува спортист, човек кој не користи многу интелект, туку користи физичка сила. Кај што имаш физичка сила, имаш ти наплив на тестостерон и луѓе со малку поинаков мисловен процес од што ние што седиме пред телевизор, читаме книги и глумиме памет и така натаму интелектуалци. Значи ти треба со такви луѓе да излезеш на крај. Треба да си да имаш една добра доза. Па треба купи, продај. Па тоа е таква една берза мафијашка. Па ти треба да имаш една таква семка на ѓубре у себе, една расипана, за да успееш во целта. За да успееш во целта. И ја не би сакал доблесни, фини и културни луѓе да ми го водат македонскиот спорт, особено македонскиот фудбал. Да? Треба некој, прво, да е способен стручњак, апсолутно. И второ, да има таа курнаска црта, која онака вулгарна и дрска, со која ќе може да излезе со секое говедо. Пазете, 22 млади луѓе, пола од нив се умислени звезди. И ти треба сега да склопиш еден цел тим. Знаеш ли која психолошка борба? И вие мислите, академик со диплома тоа може да го прави? Или за новинарите? А, од кај бе ти новинар? Зашто од кај новинар? Што? Па што имаш завршено? Кој е најдобриот новинар вака во историјава на Македонија? Еден од петте, еве, набројте ми. Никола Младенов, сигурно ќе го ставите таму? Да. И па ќе ви кажам дека Никола Младенов нема завршено новинарство, е најдобриот новинар. Значи ви паѓа тезата во вода. Еве да ви кажеме, често пати ми критикуваат гости, тој зборал за историја, природно-математички факултет, кибернетика, ово, она. Што има врска, какви глупости се тоа, како он може да се занимава со тоа, или да ми дешифрира јазик, или да ми каже, извинете, Луи Пастер, што мислите, што бил? Имал медицински факултет? Не, точно. Не, нема јас да ви кажам. Ке си отворите, ке си прогуглате и ке прочитате што бил по професија и како факултет. Па сепак направил огромно дело за медицината. Thank you very much. Значи, тебе, твојата квалификација и факултет не те детерминираат како професионалец. Електрофакултет? Аха! Како десетки имал? Вау! Ајде да го вработиме за реализатор во ТВ Сонце. Не. Зошто? Затоа што не го интересира газдата дали ти имаш електро завршен. Туку, дали знаеш ти да работиш таа работа, дечки? Така што ти можеш да имаш завршено и ветерина, ако ти знаеш камера, реализација, снимање, фокус, бленда, кадар, што мене ме интересира, што си и кој си. Добро е за тебе, ако ништо друго, и си добар во тоа, а си завршил друг факултет, да се надградиш со дошколување, да ја знаеш основата и така натаму. Бидејќи, еден Брајан Нино, кој е музичар, например, кој има албум, се вика Pearl, заедно со Harold Budd. Он работи на амбиентот, а Harold Budd на тонови од клавир. Во целиот албум, дали има 20 тона на клавир? Тан, тан, и се влече.
прекрасно за слушање. Слушнете ја Pearl, The Pearl, Brian Eno и Harold Budd или Thursday Afternoon, како сакате. Ама што ќе каже? Он ека да, ја навистина воопшто ништо од маестралноста на техниката не користам. Ама ја поминав и ја завршив. Со стап ме тепа етиди да поминам, да научам за брзо свирење, за да ја совладам, за да имам техниката. Не знам дали ќе ми затреба. И не му затреба ужива, ама ја има. И тој е негов избор. Затоа он одскокнува од другите музичари. Така да ја можам да најдам од улица камерман. Така, он ќе биде одличен, може би талент, природен. Ама ако има и школа и неговиот талент, он ќе се надгради. И ќе биде, сам ќе се, сите ќе го приметат едноставно, неговиот талент ќе излезе. Но тоа не значи предуслов дека ти мора така да биде. Пред се е талентот, но работата е околу 95%. Гатузо, Дженеро Гатузо, фудбалер, ќе кажете, еден од најдобрите на Милан. Па ја ќе ви кажам дека пола од скопски, не македонски, фудбалери подпросечни, можат како дете да го дриблаат. Но што е разликата помеѓу Гатузо и нив? Гатузо нема техника, Гатузо е слаб дриблер, еден или два гола во цела своја кариера дал. Како он го искомпензира тоа што нема, а имаш и љубовта за фудбалот? Со трчање и упорност. Он беше питбул на терен. Он кршеше нозе и свој, и туѓи, како знаеш и умееше се бореше. Па во еден сегмент на 11 души, ете и неговото беше искористено за добро на тимот и така се склопи. Што во суштина овде ка ние збориме? Имаш ли ти љубов за тоа? Бидејќи кога нешто со мерак го правиш, веќе работата не е работа. Теми. Така што јас сепак морам да ве сондирам и морам заради своје добро и заради ваше, не дека ја немам став, ама ќе ме демантира секогаш некој исклучок, дали имате предлог тема. Дај ги телефоните. А јас да видам да отворам Facebook и така натаму. Еве на Facebook, која тема за вечерва? Зашто да се дебатира во емисија? Владко Секуловски вели, можеш компјутерот да не бидам јас во кадар бидејќи читам текст. Која тема вечерва? Зашто да се дебатира во емисија? За тоа кај се црквите во донациите на деца во болништо собираат пари преку SMS пораки, кај одат парите од црквите? Владко Секуловски, јас сум дел од црква, јас знам кај идат парите од доброволни прилози. Така што би те канам да влезеш во МПЦ, да бидеш дел од нас, па да видиш. А хуманитарните акции на црквата се постојани и никогаш не се јавни. Црквата не репостира. Црквата кој да дошол и да побарал помош, никој не останал гладен, никој не останал без храна, никој не останал. Чергарите што просат по црква, пред црква добиваат, не па други. Антонио Доневски, технологија, електроника, роботика, на кое ниво сме? Има ли центри за едукација на младите по хай-тек или тек или висиме? Дали имаме начин и мозност за развој на такво нешто или се уште ќе бидеме кременковци? Антонио Доневски, ова не е тема, ова е констатација и тоа добра. И се согласувам со тебе. Спасе Василев, зошто не ни работи линкот? Веб ТВ, Лайф.ком, Европ, МКТВ, Сонце и така натаму. Јас сум у кадар, не би требало. Не знам што е со линкот. Ја не сум ни вработен во телевизијава, но ви благодарам. Еве, многу мина што сакаат и да не следат стрим во овој момент. Може би интернетот е паднат, стрим нема ТВ Сонце. Окей. Одиме по натаму да видиме следниот профил што тема вечерва. Никола Василевски вика за звезда што го помина Милан по рейтинг. Добро,
повели Василевски, ја стварно не знам што да кажам, ама е вевија темава. Игор Атанасов Маткедонски вели, за протестите пред домовите на пратениците предавници. Зар има протести? Ја не сум видел дека има протести. Адах Бал, за ланскиот снег, одамна се нема дебатирано. Добро. Златко Јованов вели за праз. Одлично. Да видиме твитердживе шо ќе кажат. Еве, имам 4 предлози. За навивачите и националната нетрпеливост што се создава. Пишува еден. Другите. Дали кражбите и ситниот криминал се новото сурово секојдневие на животот кој дојде? Немањето лична одговорност на вработени на државни позиции. Зошто и кога утнат по нивна грешка и да бидат победени на суд, сепак казната ја платја предпријатието и буџетот. Значи, од народот за народот, пишува Клумбарец. Владко Нико пишува, за ланскиот снег, например. Еве како што гледате, некои сакаат сериозно да дебатираат, некои сакаат сериозна тема да наметнат, но други име гајле. Се зафркава. И тоа е во ред. И тоа нешто збори. И од тоа треба да излечете заклучок. Исто така треба да излечете заклучок, и тоа многу голем. И јас ве канам, се обидов да стапам во контакт со некој од Сдруженијата за правата на кучињата. Протестите за Македонија, за Устав и така натаму и така натаму беа минорни. Гледаме, двајца без тројца. И, а сите вие како ќе се јавите, не ја даваме и така натаму, но не знаете како да делувате, а на протест не ви се иде. Од друга страна, без големи кампањи, без фрлање пари, без пари од диаспората за бойкотирам и така натаму, каже што се фрлија сериозни пари од надвор, Кане Корсо и другите здруженија собраа повеќе луѓе него сите партии заедно. Како им успеа? Како тоа луѓето се позаинтересирани за кучињата? Ја имав една колумна и ве канам еве. Проблемот со кучињата скитници во земјава. Или скратено напиши проблемот со кучиња скитници. Сакам да слушнам како мислите дека треба да се реши овој проблем. Или уште подобро, како да се реши проблемот со кучињата скитници. Бидејќи, ја вчера го прочитав и ви најавив дека сакам да слушнам од вас тема, а ако вие успеете да ја свртите, окей. Но, владата... Сам све праиш, не можеш да смениш кадар сеја, така? Влада, преку законски измени ќе се решава проблемот со бездомните кучиња. Но ние имаме гледач на линија, му посакувам добро вечер и повелете. Добро вечер. Повелете. Јади Бурек, не? Да. За бездомните кучиња збориме или пак беше проблем утешањето, дали ке твориме некоја тема? Како сакате? Ајде да твориме тема. Повелете? Уште 2 секунди и ќе ви исклучам. Овака сега. Јанко, те слушам, те гледам. Јас сум во Влае. Имаме проблем со... Господине, ве молам, ако ме слушате... Господине, ако ме слушате... Господине, дали ме слушате? Ме слушате, ама вие како на увода го имате телевизорот, а не телефонот. Општина Делче Петров направено за собирање ѓубре и каде што ранжираат палац, ѓубре, пластика и медицински отпад. Дали некој поминал
Некаде кај Ромве што се возла куќани. Се пали пластика, се пали ѓубре. Луѓе не се живе. Друго, а друга Портурош фабрикава што е... Чекај, полека малце, полека, полека, полека. Полека. Ало, господине, абе, дај ставете го телефонот на уво и комуницирајте. Не може да зборите у телефон, а да го слушате телевизорот. И ова ехо ќе ви исклучат од режија. Значи, не може два апарата да користите у исти момент. Одлични ви се темиве, ама технички е неизводливо. Ова никој нема да ве остави у програма. Дали се разбираме? Да, Јанко, те разбира. Океј, е така. Е, сега, одлично. Прво, сега, за првата тема. Рече, злокуќани се палат огнови, така? Огнови, пластика, човече, поминете таму, пластика е натрупана, сабајле, поминав, гори, пластика, гори, луѓе, не е неподносливо, влајата ше живее. Не само влаја, Ѓорче, северозападни ветви што дуваат од таа страна. Кај Новосело, стадионот бившиот, стадион на Новосело, село Новосело, има ражена станица за ѓубриво. Не знам каде, чекај, полека, ја се обидувам на мапа да најдам. О, за жал, ништо не иде, не е хран до сега. Ја мислам, цело време иде. Океј, идам сега кај Влае, ново село, стадионот... Болница Бардовци према ново село, поред Океј, го најдов стадионот. Е, што тука? Тука има ражена станица, на селектирска станица за селектирање на ѓубриво. Добро. Приватна фирма е. Добро. Која што селектира ѓубриво, она што не може го селектира да го исоли го палат. Добро. Сабајле труе смрди на пластика. На вечер кога нема никој, сабајле кога нема никој, инспекциите се гори, се пали. Така, така. Бивше Југококта, што е фабриката, што беше на Шарпланинска улица во Новосовски пац. Таму е сега друга Портураш, мислам, кафе кога се пече. Овде труе на кафе као дома да сме седнале кафе да пиеме во двор. Кафе, ајде, не е ни страшно, ама горење пластика е поприлично. Пази, и она кафето, што е испарувањето од кафето, што испарува тоа кафе, ние што го дишиме овде. Так, ве разбирам. Ве разбирам. Кафе, кафе да го пиеш, ама испарувањето, тие етери од кафето што излегува, што се печат, што се прават. Еве, сабајле останате, пластика немаш, ама ми мислеше како кафе у двор да имам да ми се пече. Добро. Некој тоа го чувствуваат, го гледаат и не го гледаат. Дали само вие го детектирате овој проблем или го чувствуваат и други граѓани? Па се, ако некој од комшијеве се јави, ќе биде благодарен. Ќе бидам благодарен. А иначе, можеш јако слободно да поминеш по Пролетерска бивша сега Ато Шопов од Ѓорче Петров, поред Влае, мостот на Лепенец, помини ромите кај што се канал, карши канал 5 од лева страна, нели канал 5 од десна страна доаѓа, кога идеш на Ѓорче Петров према Злокуќани и према овај, кажи го, Зајчев Рид, од лева страна. Знам каде, знам за што збориш. Знам за што збориш. Тоа е неподносливо. Е. Сега значи, мислите кај мене, влаја сме сега смрти на пластика. Еве ги, еве ги. Овде ка овој дел, овде овој дел, отворен оган се пали и ова чадови го засмрдува цел град повеќе од ошто друг. И никој сега, не сме. Тука е Лепенец, тука е Вардар, о, тука иде вардукот. Течението по Вардар што оди, ветерот што носи самиот Варден Лепенец иде према Каркуш, центар, па надаје до Лисича и натака. Да. Дали и... се свесни луѓево или не се свесни? Свесни се. Дали размислуваат малце? Не, не размислуваат. Нашиот свест... градоначалник новиот што е, се и предходниот што беше, од каде доаѓаат проблемите? Дали никој може да застане са бајле, некаде на кружниот тек, качанички пат на надложњакот и само да погледне, пошто стално се движам таму јас, кој ќе почне од Орман, па Волков, Новосело, па да погледне од каде доаѓа сето тоа тек саре кондово таму, како се движи по течението на Вардар и иде према Скопје. Така, еве ќе ви кажам. Или има дронови, рекоа дронови ќе пуштат и се гледа каде што е, како е. Или седат по кафани наши градоначалници и прават муабети кај приказни. Кај се мирниве станици, исклучија, зашто? Еве вака. Четврти град сме во светов, кој што е загледен. После, ну делхи првиот, ние четврти.
Не се нормални, стварно. Тоа е тоа. Од мене е толку пријатно. Благодарам за јавувањето. Очигледно не успеавме да направиме диалогот, бидејќи незгодни прашања и одговори ќе треба да даде и он у целава работа. Се е во право, многу е гневен, но што е преземено против тоа? Точно, гневни сме дека градоначелниците, општината, власта не презема. И сега, кога не преземаат они грижа за нашето здравје, што правиме ние тогаш? Што треба да направиме? Тоа е моето прашање. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте. Сега да зборам со двете теми и за загадувањето во Скопје и за програм со Общината. Вака, прво со загадувањето во Скопје. Не се слуша, добро. 28-7 години. Ништо не го слуша. Кратко погнал в Скопје, стално. Знам, ама не го слуша. Време, загадено, ама кај, значи, окей, тргни го од програма. Окей, господине, дали ме слушате? Да. Вака. Све што говорите се слуша еве вака. Значи, многу лошо ве слушаме. Ве молам, убаво наместете ја слушалката и говорете разговетно колку можете, ве замолувам. Добре. Не знам, повелете, ќе видиме. Значи, вака, за загадувањето во Скопје. Значи, имам 27 години, ја откако помтам, постојано е вака загадено. Значи, али последно време, ја мислам дека една од причините поради која зголемо на волку едно е поради дозволениот увоз на стари возија со евро-2 стандарди. Значи евро-2 стандарди се огромни загадувачи, а кај нас се дозволи увоз на тие возила и тоа е, мислам дека едно много зголеми загадувањето во градот. И мислам дека треба тука хитно да се поведе поставка, барем да се стои минимум евро-4 стандарди мотори, да бидат никако под евро-4, и то едно возило да не биде во Скопје. Второ, да се воведе пар непа, значи нешто мора се презема, се намали бројот на возила и повеќе инспекции да се испитуваат тие палења на гуми и такви со ѓубре, што се загреват и секакви работи. А за втора тема со кучиња во скитници, шинтерска служба и стационари во секој град. Значи, да има национална шинтерска служба и стационари со подобно суди во вандалиште, за да и да се прибидат кучињата од улица и да се чипира секој куч. И ја му избега на газдата, казна огромна. Ако не си го земе и ако не го прибере за преводок од 48 часа кучето. Благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. А добро вечер за следниот гледач. Повелете. Добро вечер. Да, повелете. Добро вечер, господин Јанко. Добро вечер уште еднаш. Повелете. Вака, значи, ги гледам темите, во ред се темите, само сакам да ви кажам. Значи, сија ова теме, нешто сија тоа гатање на пластери во наше општество. Но наше општество ни треба една културна револуција. За таа културна револуција ни треба колективна идеја. Дали приматуваме дека наше општество сите граѓани бараат лидери? Нас не треба лидери, ни треба една културна револуција, една колективна идеја која ќе произнесе лидери да ги решава проблемите. Сите власти на сега, дали се леви или десни, централни или не знам какви, сите се занимаваат со лепење на пластери на проблемите. И знаеш во обществото на ликоја која е една кофа издупена, што те се сколку да ставаш лода таа протекуе. Сметам дека нас не треба некој нов систем кој што може да произникне барем добро осточени лица да ги решава проблеми. За сега сите политички лидери што биле или на новштинско ниво или на централно ниво, проблемите само ги лепа да не ги решава. Значи, нас не треба некој подруг систем кој што можеме да политетните луѓе да изплиуваат на површина да ги решаваат проблеми. Добро. И загадувањето во Скопје ни проблеми не со кученицата, мирен локален лидер нема да ги реши и само ќе се казамот. Добро. Дали мислиш дека ова треба да биде нешто оригинално по тебе или имаме позитивен некој пример на кој би требало да ги користиме како искуство? Оригинално по мене, видите, значи... Не, те прашав, не.
Погрешно ме разбира. Дали... Не, не слушам го. Добро, благодарам за јавувањето, фала ви за кажаното, а добро вечер за следниот гледач. Окей. Тема за гадувањето се наметна. Благодарам режија. Ја сакав првиот дел за кучиња скитници, последниот за политика, но многу ви благодарам, ме фокусиравте. Ќе видиме. Имаме две теми, загадувањето и решавањето со проблемот со кучињата скитници. Ќе видиме која ќе се наметне, може би двете ќе ја тераме, а може би едната ќе се наметне, така што може би и трета ќе се наметне. Одиме со некои си податоци кои може да се ведат. Страницата Numbeo покажува дека индексот на загадување за годишно ниво на прво место, за жал не можете да прочитате овдека, заради мојот банер, ајде да не ги малтретирам колегиве мој, значи треба на збор да ми верувате, овде стои Тетово, Македонија е на прво место во светот по загадување, не на дневна основа, туку просек на годишно ниво, поточно на 6 месеци. Значи, последниве 6 месеци, Тетово, првите 6 месеци од 2018 година, mid-year, значи select date mid-year, Тетово е најзагаден град во светот просечно на загадени по број на загадени денови и загадени часови и воопшто ниво на загаденост во денот. Тетово, Скопје е на 40-ти некое место. Треба малце по-драматично да чепнеме и да отвориме. Тоа можам да го направам со отворање на линкот. Еве го, Pollution Index за 2018. Значи, Тетово, Македонија, 97,57 е индексот и тоа е највисок во светот. Скопје се наоѓа на 41 место. Инаку на дневна основа, ако отвориме, на дневна основа ќе добиеме... А, пардон, ова е Numbeo. Точно, ова го имам. Има уште една работа. Но, во секој случај, ви останува ова за како насока. Има уште една страна, ќе ја најдам и ќе ја отворам. Благодарам, режија. Сега ќе поразговараме и понатаму за загадувањето, но бидејќи ветив и побарав и мислам дека треба да се реши проблемот со кучињата, скитници, бидејќи, знаете како, малку од нас, луѓето од Македонија патуваат во странство. Многу малку. Иако патуваме, иако бегаме, малку од луѓето идат и на одмор, а камоли да поминат во странство. Идат, малку македонците идат од еден во друг град, а не па друго. 100, 200, 300 илјади ви се чини голема бројка. Од 2 милиони народ тоа е бедно мала бројка. И сега рачунете дека преку 1,5 милион луѓе живеат во изолација и сликата за светот преку интернет, преку муавети ја добиваат за вака или онака. Сватија од некои екстреми дека нормална работа е кучиња по улица. Која ќе отидете во било која европска метропола, па дури и во овие балкански, со неколку исклучаци како што е Скопје, кучиња скитници не можете да најдете. Мислите дека они се помалце се грижат и ги сакаат животните? Не. Напротив, во Виена, во Берлин, во Париз, во... Бирајте град во Европа, нема да најдете кучиња улица, на улица скитници. Особено не околу школи, околу резиденцијални центри и така натаму. Тие кучиња скитници се заловуваат. Прво, затоа што се смета дека можат да бидат опасност едни за други. И луѓето за кучињата, и кучињата за луѓето. Најдобро е да си живеат во некоја своја средина. Е, сега, обштеството таму си го средило со законски мерки како тоа треба да биде. Какви стационари, како ќе се заловува и така натаму. Таа несредена законска регулатива кај нас се доведе до ова. Точно е што вика гледачот. Значи, ќе имаш куче, чип, да се знае чиво е. Најчесто, овие кучиња што ги гледате скитници, се од околните села,
каде што и а и граѓани кој ќе го купи ќе му здосади житни го на улица. Нема кој ќе земе животно како дете да ти се родило. Или ќе го дадеш на посвојување или ќе се грижиш до него. На улица нема повеќе. Може случајно да го загубиш, ама намерно не. И второ, борбите со кучиња. Полицијата не смее да писне. Дали сте чуле за една рација каде полицијата влегла и уапсила луѓе кои ги, нели, со опасни кучиња кои се те. Што се случува со тие кучиња? Тие кучиња и се парат и све, и тие што ќе се родат кутриња, клоце у газ на улица се. И после стануваат скитници. Значи, дали сте чуле дека полиција го уапсила, отстранила или спречила некој таков собир? Не смеат да писнат. Бидејќи обично се таму зезнати криминалци од нашиве, да речам, сонародници овде, кај што полицијата не смее попреку да погледне, а камо ли да изреагира. За жал. Значи, на многу слоеви, ова со кучињата е одраз на нашето обштество на многу слоеви. Не може да е вината затоа што Анима Мунди се или Кане Корсо се бунеле, па никој не смел да преземе мерки. Не е точно. Не смее да преземе мерки затоа што нема законска регулатива. Чим нема законска регулатива, ти не можеш да одвоиш пари од буџет за да го решиш тоа. Го направија вардариште, Сдруженијата да рекоа вардариште не чини, не сме. И многу се блиску они да го преземат. Мене ми е добро они да го преземат. Не е важно кој ќе го раководи. Нека го раководи оној што смета дека може да го раководи, нека им се даде и нека се остранат кучињата. И кучињата раат ќе бидат и ќе бидат на заштитени и ќе бидат нахранени, нахранети, а ние со велосипеди, со мали деца, така натаму што се шетаме низ градот, ние треба да го имаме првенството. И протестот беше прекрасен затоа што кога ќе видам куче со собственик, ми е најубава слика. Кога ќе видам куче со рани, меѓу ѓубриште како копа, тоа ми е најграда слика. Да се разбереме, јас сакам кучиња и сакам овој проблем да се реши. Толку од мене, од мојов монолог и демагогија. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Јанко. Повелете, ве слушаме. Убава емисија, ама јас сите гледачи, слушатели, публика во држава, сите викат, јас мислам, темава и еден и два, јас мислам треба вака или треба така. А ја не мислам, ја викам дека загубањето ќе се реши, исто кој ќе се реши проблемот со политичарите, и проблемот со кучињата ќе се реши исто кој ќе се реши проблемот со политичарите. Значи, толку е јасно, секој што ќе се случи некоја голема глупост и тогаш наоѓаме теми, кажуваме, требаше вака, требаше така. Два дена, после тоа ништо. Жртви си идат, проблемот не реша. Ја не знам како друго би го кажа тоа, него ова не е проблем, ова е вистина, ова е голем проблем, што не знам како може ова и да се дискутира. Се тоа етапно е, нели? Два пати годишно кога ќе дојдеме до жртви некој и тоа ќе кажуваме и се ќе решиме со кучињата. Кој кучиње? Кој ќе ги реши? Никој. Никој. Никој не се интересира. Тие што се во убаво згодно сместени во своја стан, тие кучиња немаат, ни в кучињата не ги каснат. Идете по село да видите што се прави, па тогаш да разговарам. Благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Еве а втората, значи, и кучињата и загадувањето некако имаат некои допирни точки, затоа што тоа е негрижа за околината. Негрижа за кучињата е негрижа и за околината. Така што тоа ни се случува. Се давиме во ѓубре и во валкан воздух и во кучиња кои, нели, се ризик и за себе, и за сообраќајот, и некој да ги повреди и они да повредат. Мојот син беше нападнат од глутница кучиња, враќајќи се на некој дома. Пази, ние сме, син ми е центарско дете, пораснате со тие кучиња. Цел живот ги гали, ги храни, живее со нив. Нема ни страф, едноставно, најнормално. Ми дојде рискрварен, каснат го нападнала глутница кучиња. Кој знае дали им се видел како треба, а знам, го знам, он е таков и по карактер, нема
дури нема таква храброст он да биде дрзок према било кога, мравка нема сгазено. Но во даден момент, кучињата кога се во глутница знаат да реагираат многу чудно. Куче скитник само е мило, мафта со опашка, ке го погалиш, можеш и така натаму. Но кога се повеќе, тоа е малце зезнато, особено со дигнати опашки, особено во сезона на парење. Плюс тоа, тогаш се чувствуваат како, како чопор и тогаш повеќе делуваат како волците, одошто како кучиња. И тука малце веќе се менува нивната природа, плюс тоа им се менува просторот и сега можеме да оправдуваме милион работи. Се сеќам еден пријател, ме виде, бев нападнат од кучиња додека возе велосипед. Морав да се бранам. И сега почнува да би ги брани. Ама, знаеш, не му нозете му се вриделе, тркалото ово, оно, вамо и таму. Мекам, чекај бе, зашто збориме? Јас сум нападнат. Кој овдека приоритет треба да биде заштитен? Он или јас? Нити го нападам, нити ништо. Јас си возам по улица, а ме нападја. Ја не можам да бидам виновен што он во својата кучешка перцепција ме превидел како опасност. Што значи, доказ повеќе, дека кучињата прво треба да бидат здомени. Мора ние да развиеме култура, да развиеме култура на вдомување на кучиња. И обично човек што ќе отиде до вардариште и ќе посвои куче, се луѓе кои искрено сакаат кучиња и тие ќе се грижат за нив. А кучињата скитници, џукциве што ги викаме, развиваат толку силна интелигенција и толку се благодарни и верни. Ја имам неколку такви улични кучиња задомено на времето со татко ми и со мајка ми. Абе, тоа е, немаш појма, член од фамилија. Он веќе престанува, не го интересира други кучиња. Он сака да стане како дел од фамилијата. И тоа е многу интересен процес. Може да биде многу поблагодарно. Плюс тоа да расте со куче, тоа е супер работа. Нити е он на улица, прибране кај мене, го вакцинирам, го пазам, му давам за чистење глисти да не се разбори, и така натаму, и така натаму. И мене животот подобар и не му животот подобар. Ама на улица само пуштени, ке го сгази кола, ке се степа, ке го изедат други кучиња. 300 глупости. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Јас сакам да се да прокоментирам за темата за проблемот со кучињата. Да, повелете. Значи, ја чувам куче дома, ама го чувам дома и куче и мачка и не ми е страф. Ама надвор ми е страф, зборам, кога идам на работа, за кучињата ми е страф. И според мене решение е, ако власта сака да ги реши проблемот со кучиња, нека направи убава кампања како што направи што ги собра сите пејачи сега за Европска Македонија, може да ги собере истите пејачи да земат по едно куче скитник во рака, да кажат како е добро да се посвои, да се направи добро медиумски да се покрие све тоа и ние сите ќе се посвоиме по едно куче. Значи кога ќе ни покаже тој ни дека тоа е добро, дека така треба, а иначе според мене кога не се најде некој така похрабар мангут да ги отруи кучињата, зборам од власта скришна без да каже и да знаеме дека немаме више кучиња во градот, нема да има чаре. Значи, такво чаре нема. А, имено, кога Христо Пенов беше градоначалник, ти благодарам за јавувањето, Христо Пенов беше градоначалник, имаше акција 1999 година, се донесоа, им се даде на ловџиите да заловуваат кучиња во Скопје и им ги сечеа опашките и за секоја опашка добива на докнада. Беше страшно. Мојот тригодишен син пред влезот на зградата беше убиено куче пред негови очи на 3 години. На 2 години имаше детето. Сега ќе ми кажете, ај што не го реши проблемот? Траумите на детево мое? Така што, не, убивање и трујење не е решение. Добро вечер, сега вие сте на ред, повелете. Јанко, добро вечер. Добро вечер, повелете. На вас дојде Шилегов, што тоа се обратиска се воздухо. Од тоа ништо не направи. Сеќе чекаме ни 4 години да седи, да се леди пендери, да се наполни пари, да се оди. Окей. Да? Не со пушки, со пиштоли, да загиве стапови и да го стараме од таму, од ке тој нема ни стран, ни пенде, тој е преврилен човек. Окей. Ака не може ни са, ние си лајме, тој си е тера, работа да боја гајде. Ако
ето проблемот. Една кучка три пати се кучи во годината, 4 месеци носи, по теја кучи на 30. Ка само девојчето што го убија, се добраја се години и чувано да го изеда кучината. Па себе, брате, издиште ги кучината, тези две кучки расте, ќе се изкуча колку сакаш војска ќе ни направат. Толку сакам да кажам, оти само джабе зборуваме, тие си ја терат, работава, баш го видаш и него, ќе се начешлал, средите, дерчина, цизерва, парички. Чекай, полека, ама... Баш го видаш и ќе пеќе си вие, благодарам толку беше. Благодарам, добро, пријатно. Но, факто станува поразителен дека ни коце, ни градоначелниците пред него не го решија проблемот со кучињата, а ни со загадувањето. Затоа што маце е посложено. Добро вечер за следниот гледач. Океј, идеме со уште овој, па спреми еден блок краток реклами. Кратки. Не 12 минути. Може режија? Океј. Добро вечер, повелете во програма сте. Повелете, господине. Јако гледач од Скопје. Да, повелете. Малку шала. Да, да. Достава проблем. Кинези ве врат. Едно 10 јори кинези ки ги седат кучињата сите. Нема да има мирно куче така. Се оградувам, морам да се оградам, затоа што затвор ќе завршам, ако ти се насмеам на вицов. Се шегувам, ама да се... Не, ја знам дека се шегуваш, ама... Сериозно да работата, значи јас можам да кажам не пуште преда до повеќе од 20 години, значи на моји некои си се добнајате на години, ми си има случаја напад од кучиња, но се збориме во на бивша Југославија, во која што сте беше нели идеално. Така да, тој проблем датира долго одамна и тој е многу тешко да се реши. Немам начин како да се реши, не знам како да се реши. Знам дека е страшно ова што се случи сега. Да го компјутерот. Не посакувам никому да се случи тоа. Така да, не знам, значи, од една страна и веќе се заштита на животите се во право. Значи, дека треба да се сгрижат, треба. Дека треба некој нешто да стори, треба и тоа да се стори. Едно куче во домот да го чувате, некако е уште еден член во фамилијата кој се така нега, нели, храна, искана, посебна искана. Абсолютно, мора така, одговорност. Да, значи тоа е голема одговорност, Така да не сум баварен, сепак има луѓе со синдроми на функција и мислам дека тие треба малку само да седнат и да се запатат и најнаш крај на тоа решение како да го... Така е. Јас немам решение. На крајот од криштата ние не сме платени за тоа, Јанко. Значи има луѓе што така е. Ама ние можеме да направиме јавен притисок затоа што не се решава проблемот. Значи, имаш проблем, те касаат, те напаѓаат. Не знаеш да го решиш. Што ќе преземеш? Затоа се сложил, попува се право за тоа. Дека ние треба да вршиме притисок и само со притисок, пошто ваши луѓе се учени да работат по притисок. Сегде е така. Сегде е така, тоа да знаеш. Ниедно општество само од себе не се решава ако нема притисок од невладини, од граѓани кои изразуваат незадоволство. Затоа и вашево не може да е џабе. Мора да повторуваме, мораме да изнаоѓаме начини. Ти благодарам многу, поздрав и пријатно. Затоа, организациите за кучиња, спремај реклами, организациите за кучиња треба да не да ги хейтаме. Треба да им даеме можност и нивните радикални ставови ќе омекнат и нашите и да се најдеме затоа што и ние сакаме и они сакаат решение. Нивното решение може би попретерано, нашето е порадикално, но мора да се најде средина и да се реши проблемот. Затоа, владата на Република Македонија на 101-та седница, дај го компјутерот мој, иницираше измени на Законот за здравствена заштита и благосостојба на животните. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство е задолжено заедно со Агенцијата за храна и ветеринарство, со Заедницата на единиците на Локалната самоуправа на Република Македонија, ЗЕЛС, и во соработка со граѓанските организации за права на животните во најкус период да подготви законски измени за да се надмине проблемот со бездомните кучиња. На крај, знаете што, мене само најмногу ме боли
што требаше да падне жртва. И не, не се согласувам во оние осуди, ама тие што виделе, зошто не реагирале. Не може, ви реков на почеток, не може секој човек ки ќе се стапи са која ќе види глутница, кучиња, како разулавено трча. Знаеш, може ќе ти текне утре, ќе се кажеш, еј, можев да направам ова, може вон. Но не секој во момент, знаеш, секој вика, еј, ја ке рипнев у Вардар. Сигурен си? Не знам дали ќе си рипнал. Може ја викам, ама у моментот кога ќе ти се, тогаш не работи мозок. Тогаш работат инстинкти за самоодржување. Е, од 100 луѓе, еден ќе има храброст да се впушти, да се дави и колесо кучиња кои напаѓаат друг човек, или ќе има храброст за да ја спаси девојка. Не можат, никој не е нехуман, но никој, но не секој е способен да изреагира во дадениот момент како што треба. Отпосле, сите јунаци, не, не. Одиме со реклами, потоа се враќаме назад да продолжиме. Визијата на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорџ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот, Ормонд Бич. Стамбениот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет. Секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Македонската алијанса му го честита изборот на Рон Десантис за нов гувернер на Флорида. Председателот на Македонската алијанса Ѓорѓе Ѓорџ Атанасовски, како долгогодишен пријател и соработник на гувернерот Рон Десантис, беше активно вклучен во неговата кампања. Македонија и досега и одсега ќе продолжи да има силна поддршка од гувернерот Рон Десантис, човек од доверба на 45-тиот председател на САД Доналд Трамп. Тој претходно како конгресмен беше член на Комитетите за надворешна политика, за надзор и владини реформи на Американскиот конгрес и председаваше со подкомитетот за национална безбедност на САД, во чија надлежност е надзорот врз државните ресори за надворешни работи, одбрана и безбедност, како и контрола врз УСАИД. Благодарение на заложбите на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски, новиот гувернер на Флорида е добро запознаен со околностите во Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски, кој веќе со децении води успешен бизнес во САД, како политичар кој има трајни врски со Републиканската партија, со несмален интензитет, ќе продолжи понатаму да ја користи својата професионална позиција за лобирање за стратешките интереси на Македонија и македонскиот.
Градско такси Сонце. Повикајте не на телефонскиот број 1500 или титнете на 072-25-25-25. Ќе не препознаете по сликите на македонското сонце, Александар и портата Македонија на нашите возила. Нови возила со професионални возачи. Безбеден превоз за вас и вашето семејство. Пристигнете на вашата дестинација со стил. Прашајте за попуст кај вашиот возач. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефон 1500. Визијата на Ѓурѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорџ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот, Ормонд Бич. Стамбениот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Приятелки, режија, сепак мислам дека треба да ја наметнеме извадена бубата, паднала, се извину. Океј, повторно во живо студиото, повторно во живо студиото на Јаде Борек. Мислам дека темата загадување може да избришеме, нека остане само темата проблем со кучињата скитници. Овој проблем, драги мој, мораме да го разгледуваме од два наши човечки аспекта. Едниот е ние како поединци кои имаме проблем и едно од организациите и издруженијата за правата на животните. Организацијата на правата на животните покажуваат многу силна посветеност и мислам дека они ќе бидат идна и дури можат да бидат сила која мислам дека своите права ќе си ги остварат на ваков или онаков начин. Еве од протестот нивни. Значи, без многу скапи кампањи, овие луѓе, едноставно, без многу филозофии, повици и така натаму, одлучија и се појавија на протестот. Еве, можеме да видиме од самиот протест и нивната посветеност, како и неколку пораки. Во Дрисла ја закопавте вашата совест. Што ви се криви животните што не знаете да спроведете закони? Ова е многу јака порака. Ова не е напишано од овие не се од партија, овие се луѓе кои ги сакаат животните и ова си го прават од љубов. Крај на приказната. И кога виделе дека работава не се иде на подобро, значи почнуваат со протести. Колку ќе има и какви протести ќе ви зависи од тоа дали ќе дојде до некаква промена во општеството. Промена во општеството се прави преку политичари, а политичар му доаѓа јајцето на газот која ќе го притиснеш. Он не се плаши од поединец што ќе изеде бурек, ама кога ќе се јави многу народ, кога ќе излезат и кога овие организирани ќе рече: моето здружение има 1000 души. Ќе ви блокираме улици и искачајте. Правите ова или тешко вас. Овој ќе рече ќе ги игнорира. Што ќе направат утре овие? Ќе се јават кај Брижит Бардо,
ќе се јават во други меѓународни организации за заштита и правата на животните. И кој ќе се јави после, а они кои ќе притиснат уште појаки, ќе се јават кај Макрон, ќе се јават кај Меркел, па кој ќе свртат телефон, да видиш како кнедли се голтаат. Воопшто немој да ги подценувате организациите, затоа што овие луѓе си ги сакаат животните, ги сакаат милениците и едноставно не е важно дали вие се согласувате со нив или не. Важно, они можат да направат позитивна промена во целава работа. Не се они виновни што има скучиња, скитници, како што обично сакаат да ни спинуваат политичарите. Е, ги штителе овие, ги штителе оние, па затоа имало многу, иначе овие ќе ги приберале. Не е точно. Еве и да исчезнат, ја ви гарантирам дека исто кучиња ќе има, барем овие, ако ништо друго, ако отворите на страницата на Кане Корзо, имате постојано повици за вдомување, слики од мали кутриња, луѓе ќе се стопат, ќе ги фатат емоции, па ќе здомат куче. Значи, прават позитивна промена. И подобро е да создадеме една синергија меѓу сите организации и ние гледачи што сме гневни и што сакаме да сме да се реши овој проблем, а не да бараме противници. Противници се политичарите кои не спроведуваат закон или не донесуваат закон. И тука е, мислам, мојата главна поента. Не знам дали ме разбравте, ако ме разбравте, супер. Ако не, никому ништо. Ја би сакал, ја вечерва се обидов да стапам со еден представник од Кане Корсо, не успевав, за да земам изјава сепак. Но некако они се дистанцирани, пак, нели, подобни и неподобни медиуми, така што нивно право е дали ќе искомуницираат со. Се едно, телефоните се отворени за вашите јавувања, повелете во програма сте. Океј, штом ќе имаме некој на линија, може да го вклучиме. Ја имам еден купи пропуштени повици, па може би дури и јас да ви свртам да видам дали може би има некоја порака? Не, пораки немаме. Океј, 21.06, имаме јавување. Тогаш беа рекламите? Не можам да утврдам. Океј, одиме со следниот гледач. Го слушам телефонот дека звони. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Добро вечер, во програма сте, повелете. Добро вечер. Повелете. Јанко, вие сте? Гледач, вие сте? Јанко, да? Вие сте? Да, повелете, говорете. Ја сакам да дам еден предлог за кучињата. Да, повелете. Јас би рекол и би предложил сите скитници кучиња да се соберат и да се уништат. А кој сака да чува куче? Кој сака да чува куче, нека го вакцинира и нека му купи ланец да си го води со него. И да плаќа данок на тоа куче најмалку 10.000 денари. А од каде ова се прави вака? Се прави негде вака? Мислам, по кој пример да... Или вака си го вадите од ракав, или има некаков пример ваков што знаете. Благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Аха, добро. Се извино. Отворени се телефоните. На почетокот уште од 20 часот, значи преку час време говориме на оваа тема, но повеќето од гледачите имаше неколку и за загадувањето, очигледно дека за загадувањето ќе треба да ви посветиме посебна емисија и тоа е во ред, мислам пофокусирано ќе биде. Како да се реши проблемот со кучињата скитници? Она што радува е дека веќе политичарите во парламентот очигледно ќе почнат да разговараат за некакви законски решенија, што значи дека тие законски решенија ќе... Законски решенија има.
туку не се спроведуваат и сега малце да одглумат и они, ние ќе се правиме на будали, као нешто до, еј, не знаевме до сега, еве, донесовме, гледате колку сме добри. Значи, правиме притисок да се спроведе законски. Нигде, никогаш немало законот да не покрива некоја материја. Може би треба некој додаток, плюс или минус, и тука се, сдруженијата за кучиња. Така што они можат да направат една позитивна промена во, целава работа. Се извинувам, многу кратко звоневте, ај, ја ќе се обидам да свртам. Од овој број само што ми врте. Ало, добро вечер. Сакавте да се вклучите во емисија? Ало, добро вечер. Добро вечер. Звоневте, сакавте да се вклучите во емисија. Повелете? Добро вечер. Уште еднаш добро вечер. Повелете, сакавте да се вклучите. Добро вечер. Повелете, сакавте да се вклучите во емисија. Да. Повелете? Сакам да говорам за увези со кучињата. Повелете? Добро вечер. Добро вечер. Океј. А, почитуван гледач, морав да ви исклучам затоа што продолживте наместо со телефонот да си разговарате со телевизорот. Ја се извинувам поради тоа. Јавете се повторно, но телефонот, телевизорот мора да ви биде тонот од телевизорот исклучен. Или нека остане, другите вие тргнете се на страна и игнорирајте го додека разговарате. До толку техни... види, тоа е некој минимум техничка писменост која мораме да ја бараме од вас. Може би се збунуваат луѓе, но тоа е тоа. Немаме друг избор, бидејќи се создава фонија. Добро вечер. Повелете. Повелете. Ме слушна... Ме слушнавте дека ви реков добро вечер? Добро вечер, бабам. Не, тоа е глас на Јанко. Господјо. Значи имате 2 секунди да почнете да говорите, да, ако не, значи почнам. Повелете. Господине Јанко, добро вечер. Вака да ви кажам, ја имам предмо кедано што никој до сега не го дала, пратам неколку дена поред како изборуваме се за кучињата. Прво да кажам дека јас сум голем любител на кучињата. Имам дома и мача и куче. И секој ден ја ги храмам приватно, се купувам најефтини кованцички што се тие и кремвишли и ги хранам на улицата кучињата. Па имам еден голем предлог, интересен предлог имам. Размислувам цела недела како може се помогне на кучињата. Во општината да се вработат луѓе сиромашни и невработени. И тие луѓе од тој буџет да се хранат. Мислам, па, не е тешка работа, много е лесна и луѓето ќе бидат срекни и кучињата. Кога ќе бидат они нахранети, ја мислам дека ќе нема проблеми ни да кажат, ни проблеми да прават, ни луѓето да се плашат. Сметам дека цела несреќа е во тоа што кучињата се страшно гладни. Ја ги гледам како едва ја одат некој од што се толку што им е тешко, што се изгладнени. И затоа ја секој ден преко ден купувам кубарски ги хранам. И они просто ме познават и ја живем на 15 прат. Ке се наредат, па гледат 24 сата, чекам да им се фрли јадење. Просто сум ја потресена од тој случај и што толку ги мразат луѓето, што ги клосат, што ги малтретират. Апелирам до општината, до тие руководители, да се одвои минимални некои средства, не треба многу големи средства, и да се запосат сиромашни луѓе што молят за работа. И во секоја населба, по неколку души, не е таа тешка работа, може сите улици да ги пројдат за 8 работни часа и да бидат сите кучиња барем на храните додека се да се реши тоа на државно ниво да речам проблемот со кучињата. Многу ви благодарам, толку имам да кажам. Благодарам за јавувањето. Режија? Добро. Океј, отворени се телефоните за вашите предлози, а за некои и вреди да се дебатира, за некои едноставно немаме коментар, нема што да искоментираме. Она што можеме да го заклучиме е дека навистина и ние, гледачите, граѓаните, обичните луѓе, тешко наоѓаме некое рационално, логично и издржано решение,
Очигледно сите имаме добра волја, а по некој од нас е и повреден и гневен, но гневот и лутината не ги решаваат проблемите. Рационален пристап кон проблемот е потребно. Добро вечер. Добро вечер и убава вечер вам и на вашата екипа. Вака. Зашто не можам да ве слушам? Ало? Затоа што ве слушавме. Добро. Океј, благодарам режија. Добро вечер, повелете во програма сте. Ало, добро вечер. Повелете? Повртка со тема, сакам да кажам на решение некое предложам, пошто ние сте оне во Македонија, да речеме, конзумираме некакво месо, не кучешко, не лево кина, јада кучиња. Најдобро дело ние со кина да спечем некакво договор и да им ги даваме на поклон, не мора да им ја плаќаме, не си ги земат кучињата, и од утре да се постави закон и ред. Значи, сите не биват чиповани, пошто ние кучиња не се паднати од Марс. Јас ги сакам да кажам. Ево, сигурно много е што е многу големи љубители на кучиња ги пуштили на улица. Дај го компјутерот. Така? Е, се. Најдобро било со кина да направиме. Режија? Компјутерот. Да си ги земат без пари. Ке си имат ресторанти, они таму, ке се ги средат и законот да биде ригорозен за секој што гледува кучиња. Дури... Добро, слушай, пријателе, сега приказки за мали деца си правиме овдека, бидејќи да беше така, сите држави ќе си го решаја проблемот со Кина. Значи, не се решава така проблемот. Океј, ти благодарам за јавувањето. Поздрав. Евеа страната на граѓанската иницијатива Кане Корзо. Сонувам за хумано утре, протестен марш кој го одржа на 4. ноември и секоја им чест. Значи, оваа нивна страна, преку неа можете да се информирате за сите работи. Да донирате, да помогнете, да предложите, да контактирате и така натаму, и така натаму. Така што со Кане Корсо ние имавме и едно интервју. Еве вика што е ова, Civic Initiative Кане Корсо. Владата на Република Македонија стои прва седница, значи, да, ќе биде точки за подобрување на благосостојбата на општинските напуштени животни во Република Македонија. Значи, како ќе се згрижуваат и што ќе се прави. Подпишете оваа петиција за бесплатна кастрација и стерилизација на бездомните кучиња и мачиња. Решавање на студија за решавање на проблемите. Значи, луѓе во сериозно седнале и направиле студии како да се реши проблемот со кучињата скитници. Имате вие некој проблем? Предлог? Режија? Нема. Океј, ајде да видиме дали овдека има. Еве, например, они имаат некоја презентација која ја имаат објавено на YouTube. А ако немаме гледачи, ќе идеме со нивната презентација. Значи, проблемите за комунална хигиена, трајна контрола на прекубројноста. Долготрајни мерки за контрола на прекубројноста. No-kill стратегија единствено ефикасна и економски исплатлива. Спречувањето на размножувањето на животни ги намалува проблемите на раѓањето, здравствени проблеми и еколошки проблеми ги намалува трошоците за контрола на прекубројноста во иднина. Стерилизацијата и кастрацијата се темел за секој ефикасен програм за контрола на прекубројноста. Единствен модус кој дава траен ефект, прифатен во сите земји на Европската заедница и аспиранти за влез во Европската Унија. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Во врска со кучињава, еве едно така чисто прашање. Сите толку заангажирани за кучињава, а никој не ги прибираме. Кој земал, кој не земал, сите пуштени. Пред десетина дена и веќе на кај работа удрив куче кола и скршив. Што треба да направам пример? Кучето мало. Застанав, него ништо, не искршен на колата. Што да направам? Некој го пуштил тоа куче од дома, така? Тоа е... Ни да го жалиш, ни да го... Мојата штета што е? Ништо, нели?
Мислам дека имаш право во општината каде ти се случило тоа. Тоа е веќе нека работа, значи може да ти поднесеш точно. Да поднесеш тужба, бидејќи мој пријател доби тужба кој во несанирана дупка му пропадна тркалото и тоа на сериозно голема сообраќајница низ центар на градот и му беше платена одштета. Искрши и бандаж и све, несанирана дупка, фала лепо и пријатно. Си фотографираше, си поднесе, да. Повелете? Да, тоа ми беше само, значи, okay. Колку и да ги изгрижаме... Да? Колку и да ги изгрижуваме джаве, која некој ги пушта кучињето, тоа двор му трча. Вака, има затоа и решение, они предлагаат секој што ќе купи и ќе вдоми куче да биде учипено. И едноставно учипено куче тоа по GPS tracking му праиш. Го пуштил надвор. Одма ќе го најде, кој ќе му го најдат кучето, му се јавуваат. Кучето ти е надвор. Прва опомена, прибери го. Втора опомена, казна, трета опомена, сериозна казна и така се прави. Мислам дека се ова некои примери од ЕУ и така натаму во светов. И така. Благодарам и на тебе. Значи, има една работа која гледам, никој не ја говори, а тоа е борбите со кучиња. Сериозно се крадат кучиња и се користат за борби, а потоа ги фрлат. И кога ќе видите некој питбул за никаде како шета, куца и така натаму, тоа се тие кучиња. Ако успеал и некако да преживее, тој го отфрлат. Не е способен за борба, не го утепал и ќе го пушти. И тој се умножува и се умножува. Тоа куче. Така што и тоа е сериозен проблем, а за тоа гледам никој не смее да писне затоа што криминални групи се вмешани во тоа, ни полиција, ни здруженија, а ни граѓани поединци. Добро вечер. Повелете? Добро вечер. Повелете. Сакам да кажам. Повелете? Може ли? Повелете, кажете. Епа, слабо слушам. Овдека не се... слабо се слуша тоа слушалката. Ако говорите, ние добро ве слушаме. Добро ве слушате, добро. Види, сакам да прашам. Дали девојчето што е загинато вреди за илјето кучиња? А? Не вреди. Дали девојчето што загина вреди за илјето кучиња? Одговорите ми. Мене? Вие се јавивте да ми кажете у емисија, не да ме прашувате мене. Ја ќе ми кажам после, ќе ми кажам, само тоа кажете. Нема ја шо да ви одговарам, не сум должен. Повелете, вие кажете си вашето мислење. Добро, ајде, ќе го заборавам тоа. Не ми е гајле, дал ке го заборавиш. Не сум должен, не можеш мене да ми испрашуваш. Праши ги гледачите, праши ги комшиите, праши ги твоите дома. Чекайте, запрете и вие малце. Ај, пријатно. Окей. Се јавувате, ви давам простор. Ако не можеш дома со жена ти се разбереш, со комшијат, со мене мислиш дека ќе се разбереш? Значи, немојте поенти да си правите и памет да си продавате, што ќе се расправате со мене. Јас сум овде да ви дадам простор, да извлечам од вас што е можно повеќе, да слушнам како размислувате. Паметно или не, паметно не ми е гајер. Ама момент кој ќе почнете се расправате, дали сте свесни дека не можете да излезете на крај со мене? Зошто? Не сум попаметен и подобар од вас. Последна е моја. Ме разбирате? Тоа е тоа. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Повелете? Сакам да се вклучам во ова... Во вклучени сте, повелете. Ме интересира, дали никој може да ми одговори што има врска нападот на куче врз човек со тоа што они ги заловуваат, кастрираат или стерилизираат. Со тоа не ги спречуваат кучињата да ги нападјат луѓето. А мислам дека животот на луѓето е повреден од кучињата. Ја можам да ви од... Ја постигаат они со кастрација и со стерилизација. Еве ќе ти кажам.
кастрирано куче или мачка, ја моите мачки што ги сакав, што ги чував, ги стерилизирав, ги кастрирав, затоа што се питоми, не се тепаат и други кучиња и мачки не ги нападјаат. Бидејќи кога им доаѓа време за парење, природниот инстинкт е да се борат меѓу себе, кој е појак ќе пари женката. Значи, последната мачка ја стерилизирав и она беше питома, не ја нападја. Значи, стерилизирано куче е многу помирно, многу попитомо и 99,9%, ама скоро и да нема агресија. Ова со гаранција ти го тврдам, како човек кој цел живот чува животни. Значи, стерилизација и кастрација е добро. Прво станува, второ, не се размножуваат. Значи, не се размножува. Ама не се ни агресивни. Кастрирано куче не напаѓа ни човек, ни друго куче, нити друго куче го напаѓа него. Него, бидејќи тие мириси кога ги во време на парење, тогаш им се создава агресија, па се создаваат чопори, па се што мрда тогаш напаѓаат и така натаму и така натаму. Така и нападното девојчето, тоа е пак некој момент и тука моја предпоставка. Ами ми дека тие кучиња биле заловени, па кастрирани, зашто? А не знам, тоа треба да видам, ќе го проверам, еве ви ветувам, но тешко ми се верува дека кастрирани кучиња можат вака да се однесуваат. Зато и се кастрираат, не само кај нас, во светот, воопшто. Ја моите кучиња и мачки, за да не ми бегаат у февруари мачките, да не ми се тепаат, има персиска мачка, око и извадија. Кога го кастрирав, го оставија на раат. Други мачки. Значи, едноставно, ни они го гледаат како опасност и ова. Така што кастрацијата толку. Фала ви многу што се јавивте. Благодарам и вам, пријатно. Не верувам дека ова биле, но истрагата ќе покаже. Трагедија, трагедија. Не може ни еден човечки живот да се мери со животните, но тоа не е оправдување да идеш сега да труеш и да убиваш. Но како да не се повтори? Бидејќи сите сме виновни што се доведе до оваа ситуација. Абе, со денови гледавме, детектираме проблем. Се јавивте кај градоначалник, се јавивте у општина, излеговте на протест, се организира, направивте ли нешто? Заради себе, заради своите. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Е, вака сега да ти кажам. Јас сум љубител и одгледувач на кучиња. Ова сега што го кажа, ти буквално се извинам. Погласно не го слушам. Вие сте љубител и одгледувач на кучиња. Добро? Да, чувам. Шарпанин си. Меѓутоа, ова сега фактов што го кажа, ако е кастрирано, не нападјало и не знам што, не ти држи вода, нема врска. А, нема врска. Се извинувам тогаш. Добро. Нема врска. Добро. Добро. Искуство. Okay. Секоја вечер поминувам, ги шетам кај мене, например, конкретно е во Бутел 1, се пуштаат еден куп лингури по мене, а сие се истите тие што ги зборуваме, нели кастрирано, чипувано и не знам што. Е, па, како може сега јас да се одбранам, а со закон да бидам задолжен да имам на кучето маска и да го шетам, а по мене пет такви джукели трчаат и сакаат да и да ме нападнат и да се дават со кучето. А јас неколку пати се случило да извадам маската и да пуштам кучето во самоотбрана, мене сите ме набедуваат зашто го пушташ, па мечка е, па ќе ги удави по овра. А јас како да се одбранам, кажи ми темено тие кучиња. Јас сум задолжен со маска да го шетам кучето, затоа што другите тие џукели, улични кучиња што викате вие, не нападале, биле кастрирани и треба да се бранам од нив. Не бе, човече, јас имам една идеја. Сето тоа треба шинтерска служба како што постоеше порано. И некаде не вардариште на страна и на сите куршум во глава. Лингур, чукела таква да не постои. Ти ми се правиш тука, ги сакам, ги жалам, им купувам, кобасички им купувам. Земи си го дома, купувам ако сакаш и картина, купувам и лосос, храни го дома. А не на улица и да се правиш колку си ти љубител и колку ги гледаш. Па колку жртви од ти добе до сега, бе? Дето на Лани во Дебар го масакрира. Овие девојчево отиде курван. Секој ден се случува по таков инцидент. Со точак кога одев на работа, по улица Словенечка ќе ти кажам конкретно, ето јас не се плашам. Ама ми се пуштат, ми скинале патики од 100 евра. Еве да ти кажам, еве да ти кажам. Да, вознемирен си, те разбирам, во право си. Во право си. Нема оправдување. Во право си за вознемиреноста.
за ставовите би дебатирал дали кастрирано куче е поагресивно или не. Затоа што јас, моите кучиња... Тоа не му дава за право, ако мислиш, ќе ти кажам од случен аспект, па некоја случајно сум ети ветеринарен техничар. Ништо тоа не го смирува, ако мислиш дека само кога е во фаза на парен или на циклус, дека тоа го смирува и ќе биде помирен. Не, нема врска. Неговиот ген, неговиот мозок, едноставно му дава на знање дека тој треба да се одбрани или да нападне. Не е тој неговиот полов нагон дека само ради тоа он ќе биде агресивен. Не. Кучето значи, си има значи, стручен твој заклучок, значи стручен твој заклучок е дека агресивни се и кастрираните кучиња. Да, да. Ти благодарам да, многу. Кратко и јасно. Не. Да. Апсолутно. Ја кажав моје мислење, може би сум грешка. Добро. Вие го кажавте вашето и ова ќе биде добар повод и ја да истражам, а може би и некој стручно лице да дојде да говори. Да, не бидат во заслови другите луѓе или да се лажеме со тоа, ама кастрирани се, ама чипувани се. Не. Окей, кучето готово. Се брани територијата каде што е и оно напаѓа од тој аспект, затоа што тоа го смета за негово и ти си таму туѓинец. Затоа и син ми го нападна, претпоставувам, така е. Ти благодарам и последното јавување кај мене за вечерва. Седите, имам помош лек за вас малце, барем додека се среди ситуацијава. Добро вечер, повелете. Здраво, дали сум во емисија? Да, во емисија сте. Сакам да кажам нешто во врска со оваа тема и да се надоврзам со тоа што го кажа претходниот господин. Ја не знам како можеше да постојат такви луѓе кои што мислат дека сметаат дека секој животно, дека треба да биде убиено, тоа што е скитник, тие кучиња, дека треба куршум во глава да добијат. Мислам дека тој човек има некои психички проблеми, не е стабилен. Као прво, ниједна стабилна личност не би го помислила тоа. Секој има право да живее, да слободно да живее, да биде слободен, без разлика дали е животно или човек. А тоа што нашата држава не води грижа за поне напуштените кучиња, тоа нема никаква врска што напаѓаат луѓе по улица и тоа. Мислам дека треба нашата држава што повеќе да инвестира во овие случаи. Треба за ова да збори. Окей. Многу ти фала за ставот и за јавувањето. Извини, малце, ќе ти оставев повеќе простор, ама при крај ми е емисијата. Ова е интересна дебата за моралот и етиката. Дали морален и етичен човек може да крене рака? Нели, будистите и христијанството нас не вика како што го сакаш човекот, така и околината се е Божија творба. Ама да. Како да се реши па е проблемот? И тука треба да збориме затоа што страдаме, луѓе. Страдаме, сериозно страдаме. Секој заслужува да биде слободен и слободно да живе, а не да биде, како што го кажете господин, без разлика дали е животно или секој заслужува да живе. Но, ја, не знам, сакате да ми кажете дека треба да има кучиња скитници? Па, ако не води некој грижа за нив, како што има луѓе скитници, зашто да не? Вака, дали има кучиња скитници во другите европски развиени метрополи каде што свеста на луѓето кој животните е поголема? Али ние не сме тоа, ние не сме светска метропола, ние сме една пропадната држава. И затоа сега треба да оставиме да имаме кучиња скитници или да го решиме проблемот како што го решаваат и другите метрополи. Да, али ја мислам, мое мислење дека овој проблем е од тие проблеми кои што можеби никош нема да се решат. Ние први имаме проблем со луѓето, први луѓето страдаат тука, они се скитници. Има многу мена луѓе кои што се скитници. Најпрво тој проблем треба да се реши, па после проблемот со животните. А мислам дека проблемот со животните нема да се реши никогаш. А куршум во чело за напуштените животни, за скитници, кучиња не е решени. Ти благодарам многу за јавувањето. Фала, пријатно. Пријатно. Океј, режијата инсистира на уште едно јавување. Гледач кој чека подолго време, ќе му овозможиме. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Се јавам од Скопје. Да, повелете. Најпрво, честитки се убавата тема, што сите не погодува. Пред неколку дена бев сведок, група туристи, најверојатно беа кинези, поминува во центарот кај на, велиме, стар рекорд. Тука има глутници. Ако не, наеднаш им се пуштија на туристите. И ако не беше нивниот водич, едно прибрано момче, македонец беше, не знам како ќе завршија. Луѓето се исплашија, почнаа да бегат на сите страни. Повеќе луѓе гледаат, значи беа сведоци на тоа. А ова е апел до инаку да кажам дека сум љубител на животните, 12 години дома чував
мотежанец, така да, значи, не да ги мразам, него ги сакам кучињата, но сепак тие се жално и треба да се му возможи пристојно, а да не беше едат по улиците, по градот, него да бидат на пристојно место. Каков туризам ке сакаме ние во Скопје, стигно зборувам за Скопје сега, од со една од најзагадените градови во светот и со Бутинца кучиња. Што ќе кажат тие туристи? Само толку, ви благодарам многу. Благодарам. Искрено, да, тоа е убав аспект и добро што кажувате, но интимно, не ми е гајле кој што ќе мисли. Моје дете е искасано, јас сум нападнат, мој колега беше искасан само што возеше поточек, човек кој ништо не направил, и сметам дека, да, не се согласувам со убивање, со труење, никако на животни, но не се согласувам пуштени, сепак ние сме создале цивилизација за луѓе, не за животни. Инаку овдека, ајде и лавови, и тигрови, и све нека се шетај, и змиите имаат право, па сепак не дозволуваме. Преопасно е, така? Но, кучињата се поинтелигентни, тие се прекрасни суштества, не за џабе се вика дека е тоа најголемиот човеков пријател. Но, куче без човек во град, во урбана средина, нити е, ништо не е. Кучето вистинската своја природа си ја доживува затоа што е припитомено да биде, да има дом, да има човек, да има господар. Ако не најде да го тргнеме на страна, па да се вдомува. Ја ви стојам на располагање на секоја организација во акциите за вдомување на кучиња овдека, секоја емисија по 10 минути. Еве, ова куче, видете го, убаво малецко, оваа врста, вакво джукче, ово, она, ваму и таму. Бидејќи знам и сум чувал и расни кучиња, но сум чувал пред се најмногу джукчиња, ама врзано, вакцинирано, со бројче, да се знае дека е мое, и сум го чувал дома. Јас сум го шетал никогаш слободно. Прво, не заради тоа дека нешто некому ќе направи, ќе го сгази кола во најмала мерка. За жал, повеќе не возам ни велосипед до овдека, затоа што не е проблем, можам да се одбранам. Купив, најдов апарат за одбрана од животни. Имено, ова е ултрасоничен апарат. Работи на две батерии. Не знам, горната камера, да, ќе покаже, ау, немаме фокус. Па ја сакав да зумирам за да се покажа, ако е одзумирано, не се ни гледа што е. Добро. Не можам по-добро да ви го покажам. Значи, кој ќе го притиснете, оно има три мода. Едниот е батериска ламба, вториот е стиска трепка и третиот е свети. Ова батериската ламба е и за мрак, но и трепкањето, стробоскопот на светлото, агресивното куче кое ќе ви се пушти, го сецнува да се спречи. Но, она што е најјако, кога ова ќе се случи, ова црно во овдека, е звучник кој пушта висока фреквенција. И тоа висока фреквенција која е многу непријатна, не повредува, туку непријатна за куче. И делува претежно само кај агресивно куче кое се движи во твоја близина. Го усмеруваш до 5 метра, тука негдека, 5-6 метра. Го има на AliExpress, можете да го купите за 3,47 долари. Ете, толку кошна. Уште 1 долар за транспорт до Скопје. Сакам да кажам, единствена добра работа. Јас го видов од една моја пријателка, која е љубител на животни, која има животно, и малец кубаво, прекрасно кутренце, мислам дека малтизер нешто беше или така некое. И во кафеана си седи, одеднаш кучето почна да лае по мене. Уствари, оно ме прифати добро, оно ме прифати добро. Ја го погалив, кај си ово она, и кога се поздрави со газдарицата, се гушнавме, се бацивме, тогаш тоа рипна да ме лае.
Не можеше да го смири, го извади ова од ташна, го усмери кон неговото низиното куче, одма се свитка и се смири. Ја останав џашен, бидејќи знаев за овие апарати, ама никогаш не сум видел во живот дека функционира. Го донесов апаратов и овдека им кажувам на моите колеги и колегија, нема везе. Овдека во близина имаше едно куче, па на добри едно 7-8 метра спиеше. Го усмерев само вака направив, кучето почна да бега. Значи, непријатен им е звукот, но не ги повредува. Значи, собствениците го користат и за дресура. Не ќе да го смири, ај смири се, прекини да лаеш и така натаму. И куче се учи. Мене ми користи на велосипед кога се возам, која ќе се залае, која... Проблемот е што не возам ни више велосипед, затоа што иако го имам ова, имам две вакви. Две вакви имам. Проблем само може да биде ако е глуво кучето, бидејќи ултразвукот нема да го чуе. Ке те сецне одеднаш овдека од телевизија која ми истрче еден. Така ме залаја, така ме затегна за ногавица. Стресот што го доживеав у тоа време, јас сум инфаркташ луѓе. Така што не смеам да си дозволувам луксус такви стресови. Така му се изнасипа и излезе чуварот го смирио. Викам, ти го чуваш? Пазете, чувариве прибираат джукци највише. Зошто? Затоа што спие бе навечер. Ти мислиш чува и супер му е, ке му фрли по некоје саламче, кучињава се околу нив и вика, аха, овој ми е господар, овој ми е овдека и кај има некој објект, он после, нормално, не го чува, не го овакво, туку си стои слободно. И тоа лае. Природно вика, аха, овој ми е собственик, ја го чувам овој објект. Која му се сипав на типот и му реков дека следниот пут ќе дојдам со воздушен пиштол, со воздушен пиштол и дека дијаболо учело не кучето, туку нему, па нека вика полиција, нека цвичи, нека преј. Остана збунет, ме гледа, затоа што, нели, која ќе добиеш напад на нервоза, малце луѓе поинаку реагираат. Така што, и тие што ги злоупотребуваат, па има овдека еден чувар, па може би десетина скитници му се, ама нему му е супер. Му го штити објектот, он не мора да седи, си седи, си гледа телевизија, јади бурек си гледа сега, баш ужива, ај вика свиња дебела, види го како ми издава, а кучињава му го чуваат објектот. Епа, дечки, неќе мочи тако. Ова е само еден од сегмент. Но во секој случај, ова е добра справа. Машко или женско може да си го користите и навистина, навистина делува одбивно за кучиња или кучиња агресивни, па и вашето куче да го смирите кога ќе се разлае. Ефтино е, го има, а го има и во Македонија да се купи околу 500 денари по брза пошта стига. Ја од тука го земам. Ја ви велам, еве ви уште поефтина варијанта, затоа што секогаш знам дека ви се проблем пари. 500 денари го добив негде 600 со се поштарината. Со се поштарината има една страница која го продава ова. Така што ова е чисто репелент. Инаку делува и врз мачки. Е, имав една ситуација и свири крај судија. Негде кај градски зид, кај Беко, што се сруши зградата, жена една многу вознемирена, бидејќи на таа територија тука има и мачки. Мачките ги ранат луѓето, и мачките тој предел го сметаат како свој. Мачка, ако има и мали мачиња и уште тоа го смета како свое, многу бурно може да реагира спрема друго животно. Женава сеташе некоја хаска. Хаската кога ја виде мачката, а мачката стоеше мачориште едно големо, прилично онаква убава, ама јака ја гледаш, стои вака и ја гледаш дека е во гард. Гледам што е со мачкава, се вртам, женава мака мачи да го задржи големо куче кое се сска на кај мачката. Знаев што ќе се деси. Ако кучево, кој по инстинкт гледа друго животно и мачка особено и ја нападне, може би ќе ја убие, но ќе остане без очи и осакатено. Во тој момент и реков, Господјо, и она почна нешто по мачката да фрла камења, ама се плашеше, оти беше излог да не скрши и да га натаму. Им помогнав со тоа што прво на кучето му направив да го смени ставот, како го смени ставот со ова, репелент, застана, она малце зачудено ме гледаше, газдарицата, застана, го смени ставот и мачката се подопушти и случајно тога сврте фин кон мачката. Непријатно и за мачки. Така што, дефинитивно, мала работа која може да ви помогне, а нема да ги повреди кучињата.
Некои го слушаат, јас сум глуп, бив диджокей. Ништо не слушам. Топ! Ова е некој 21.000, 19.000, 20.000 херци. Ништо. Мојве дома сите го слушаат. Ау, немој тато, дај ово, ово. Ја викам, ова нема звук. Добро. Така што се слуша некое тенко пиштење, не знам дали уопште вие можете, не верувам дека има таа фреквентна способност. Но ако вашите кучиња во моментов реагираат на ова, очигледно дека фреквенцијава се пробива до таму. Лека ноќ и пријатно. Се гледаме утре вечер.